Производите за зимница најактуелни на денешниот пазар во Штип, но овој пат наместо ајварската пиперка предност имаа продуктите за туршија. Денеска сме многу задоволни. Потрошувачката е добра, луѓето имаат пари за мале пензии, плати, гледам така се фалат. И доаѓа трошат. Крнишоните се трошат најмногу, карфиоло, морково, знаеш, сега зимници се става. Така почна и мандарината веќе, а сезонското зимно овоше троши се добро е, јабуки, киви. Континуирано трошеме од се, значи трошеме гројзе, трошеме спањак сега пошто треба, нели сега веќе поладно и се троши и спањак, пипер трошеме, од се трошеме, значи се се троше. Со полни кеси, насмеани лица и подготвени за доаѓањето на зимата, дома си отидоа сите кои денес се решија да го посетат градскиот пазар. Цел ден се што ви до мене земаме. Така на пример? Например, почнаме од пиперче, па грозјенце, тиквишки. За јадење се што треба. Па компир, пипер, магденоз, зелка. Мора да се купи да се јаде. Така. Име пипер, прас, зелка. Им се има. Не е скапо ништо. Добро. Но сепак ваквото мислење не го делеа сите продавачи, за некои денешниот пазар е еден од послабите. Послабо се троши, само питат. Кој има потреба, ќе си купи. Кој нема, ќе помине. Пипер, краставица, морков, патлиджани, црн, позан пипер. Сношто се издига повеќе црвениот пипер. Остана уши малко. Зелка им. Повеќе се продаде. Ам са послабо, само питат и бега. Инако цените на денешниот пазарен ден во Штип варира од сезга на тезга. Најбараните производи се продаваа последниве цени. Карфиол за 30 денари, морковите 30 до 40, корнишоните за 30 денари килограм, модриот патлижан 80 денари вреќа, зелката од 10 до 15, празот 30 денари, дуњата 30, калинките 30, јаболките 30 денари за килограм.